Има ли се најде некоја врска со фарма бизнисот и така натаму? И тоа беше во Бидејќи, вчера беше да повториме, 30 милиони евра недостасуваат. Вчера беше, прашавме баш во обвинителството на брифингот, ако што се случува сега со овие фармацевтски компании на кои што ги добивале тендерите за кои што немало тендер. И беше кажано дека процедурата би била, ако во суд се докаже дека осомничените ги сториле кривичните дела, тогаш народниот, јавниот правобранител кој што ги заштитува интересите на државата ќе може во граѓанска процедура да ги врати тие пари во буџетот. Тоа е Како да ги врати? Тие се потрошени пари, бидејќи тоа е роба, набавена роба. Сега ако се докаже дека е проневерена таа сума, тогаш правобранителот, државниот правобранител ќе треба да поведе граѓанска парница и да ги бара тие пари назад од фармацевските компании што ги добиле тендерите без процедура.